Почитувани, добра вечер. Следите уште една анализа на Телевизија 24. Во Македонија се почнува реформа на функционирањето на Управата за безбедност и контраразузнавање, што е дел од препораките на експертската група на ПРИБЕ, но тоа е дел од еден поширок план кој би требало да следува или дали ќе следи, ќе видиме, од реформа на сите безбедносни структури во државата. Како ќе се одвиваат овие реформи и што ќе се постигне? Дали треба да се реформира само УБК и како да се реформира? Вечерва ќе зборуваме со нашите гости. Тоа се Љубомир Ѓурчевски, поранешен помошник директор на криминалистичката полиција, Горан Митевски, поранешен директор во УБК, и Воислав Зафировски, поранешен шеф на внатрешната контрола во МВР. Господа, добра вечер на сите. Добра вечер. Добра вечер. Отприлика слушнавме што е представено, значи, како што слушнавме, работното тело на владата работело со четири препораки за начинот на реформирање на УБК. Избрана е третата, како што беше презентирано од министерот за внатрешни работи и од директорот на УБК, а таа реформа предвидува отприлика формирање на едно независно тело, на агенција, како што е кажано, која би требало да биде владина агенција и која ќе биде еден контролор на прислушувањето. Сега за сега зборуваме за прислушувањето, вечерва ќе видиме дали тоа е се што треба да се направи. Па еве, ќе почнеме вака по ред, без некој посебен редослед. Ѓурчевски, слушнавме, агенција владина, независна би требало да биде, која ќе биде контролор на прислушувањето. Таа нема да ги слуша разговорите, но ќе ги има свичовите. Видете, генерално, значи, вчера беа соопштени сите тие активности кои што досега се преземени во насока на реформите во Министерството за внатрешни работи, вклучително и на Управата за безбедност и контраразузнавање. Ова што вчера се даде најголем значај, се даде најголем значај на она што се вика реформа на следењето на комуникациите, односно прислушкувањето. Што според мене, мислам дека не се даде правата слика за она што треба да се изработи. Значи, во моментов и препораките на ПРИБЕ и целата и сите активности треба да се насочат кон тоа за да се спроведат целосни реформи во Министерството за внатрешни работи, вклучително, значи, и во Бирото за јавна безбедност и во Управата за безбедност и контраразузнавање. Значи, без целосни реформи, ние не можеме да се занимаваме само со парцијални прашања, затоа што ова што беше соопштено и кажано, и ова што сега се поминуваат на формирање на една засебна агенција која што ќе ги има свичовите за следење на комуникациите, а нема да го врши директно следењето, односно прислушкувањето, е само издвојување на една од управите, односно една од организационите единици во Управата за безбедност и контраразузнавање, што нема да ја даде потребниот квалитет на реформата во која што треба да се спроведи во Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање. По мене е битно прашање каде, како и треба да биде позиционирана Управата за безбедност и контраразузнавање, значи и целокупното разузнавање со кое што располагат Република Македонија, Агенцијата за разузнавање, Военото разузнавање и Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање. Моите размислувања и моите настапи и претходно, и дури јас имав и свои изјави давано за медиумите, посебно за Фокус во септември месец, каде што кажав дека местото на Управата за безбедност и контраразузнавање не е во рамките на Министерството за внатрешни работи. Добро, Ѓурчевски, отприлика ги поставивте тезите, ги поставивте контурите, ќе продолжиме поединечно, за нив ќе зборуваме. Митевски, ова, вчера директорот на УБК вели дека е свесен дека тој моментално, како неговата позиција, има преголеми овластувања, се сконцентрирани, преголема моќ и тој вели дека треба дел од тие овластувања да се одземат. И најмногу се разбира, се зборува за прислушувањето. Како ви личи вас, еве, ова предложено решение? Мислите ли дека тоа ќе може да обезбеди во иднина да немаме злоупотреби какви што имавме до сега, особено после оној масовен скандал со прислушувањето, што е можеби најголем таков скандал до сега во поновата светска историја? Според мене, со одвојувањето на посебна агенција која ќе го уклучува или исклучува, која ќе ги насочува разговорите кон УБК, не е само по себе доволно решение да се спречат натамошните злоупотреби. Не е објаснето ни самиот избор на членови на тоа тело, како ќе се врши, се зборува за некој јавен конкурс, меѓутоа не се нагласува кои критериуми треба да ги имаат тие што ќе бидат таму вработени, односно избрани. Се додека владата има ингеренции во изборот на членовите на тоа тело, постои можност за политичко влијание, односно лица блиски на владеачките партии повторно да заземат таму главна улога и со тоа повторно да се створи можност на договарање, односно на злоупотреба на тие пренасочувања на комуникациите, односно таа агенција како техничко тело да ги пренасочува кон УБК, а во УБК да ги слушаат, наводно само со судски налог. Тоа не е доволна гаранција според мене дека сѐ ќе оди согласно законот, односно со налогот од судот. Меѓутоа да видиме некои поконкретни објаснувања, да видиме кои луѓе ќе бидат избрани во тоа тело, како ќе се одвива таа работа, како ќе биде контролата на тоа тело, дали тука ќе имат собраниските комисии, дали ќе има некоја граѓанска контрола, кој ќе може да го контролира тоа тело, значи многу недоречености за сега да даваме конкретни оценки како во идно време ќе функционира таа агенција. Да, добро, еве ова што го кажавте, дека треба да се осигура во иднина дека ќе има судски налог, тоа до сега беше предвидено и со сегашниот закон, тоа не е спорно, но веројатно дека со вклучување на уште едно тело, значи се одзема дискреционото право на некој во УБК, како што до сега што можел, сам си работи на тие апаратите за прислушување, сам да си пушти кого сака да слуша. Сега еве, одиме симплифицирано, сепак се поставува уште еден механизам на контрола во целиот процес. Најнапред да кажам дека јас никогаш во животот не сум работел во Управата за безбедност и контраразузнавање. Меѓутоа, работев во процесот на реформи на полицијата, и тоа од нивниот сам почеток во 2003 година, кога почнавме да ја креираме стратегијата за реформи во полицијата. Тогаш, неспорно, дојде ред нашата стратегија за реформи во полицијата да ја испратиме во Брисел, каде што со колегите од Брисел ги спротивставивме нашите аргументи со нивните аргументи зошто одредени решенија треба да бидат вакви или онакви. Уште од тогаш, еве, сето тоа се провлекува дури и со извештајот на Прибе, четири забелешки генерално стојат, кои и ден денес ги влечиме. Така што ова што сега се случува, реформа на прислушувањето, не е никакво ново решение. Не значи апсолутно никакво креирање на метод, на систем кој ќе обезбеди заштита од злоупотреби на системот за прислушување. Кои беа четирите забелешки тогаш од Брисел, а и сега во извештајот на Прибе? Прво, има надлежности кои се дуплираат во полицијата, значи во јавната безбедност, и оние во Управата за безбедност и контраразузнавање. Работат идентични работи, едни со други не соработуваат, едни со други работат на свој начин. Втората забелешка беше тоа што припадниците на Управата за безбедност и контраразузнавање не смеат да ги задржат полициските овластувања. Затоа што најголемите проблеми во 2001 година, ако се следи извештајот на меѓународната група која поднесе извештај за киднапираните и исчезнатите лица во 2001 година, прстот го насочи токму во Управата за безбедност и контраразузнавање и во практикувањето на полициските овластувања кои тие ги имаа. Третата клучна забелешка беше прислушувањето и четвртата се однесуваше на прислушувањето, а тоа е немањето или отсуството на механизми на контрола. Така што ова решение сега, издвојување на посебна агенција, нема да значи ништо во поглед на подобрување на квалитетот на работење на оваа единица, ако не се воспостави техничка контрола преку креирање на софтвер кој ќе бележи сѐ што ќе се приклучи на апаратите за прислушување. Второ, не се обезбеди политичка контрола преку собраниска комисија, не се обезбеди граѓанска контрола преку одредено граѓанско тело и не се обезбеди експертска контрола од посебно независно тело кое на секои 6 месеци ќе ги проверува и налозите за прислушување и ќе проверува софтверот дали во меѓувреме има злоупотреби и приклучување на свичови на броеви кои не се содржани во наредбите издадени од обвинителството или од Врховниот суд. Да, ние до сега имавме исто собраниски комисии кои требаше да вршат надзор над безбедносните служби, но видовме дека тој механизам целосно потфрли. Значи, едноставно имавме апсурдни ситуации кога Ниту ефективен, ниту ефикасен. Кога воопшто не им беше дозволен, значи, пратениците не можеа да отидат таму да проверат што се случува, камоли да вршат контрола. Само сакам едно подпрашање за ова. Имаше во едно од размислувањата деновиве кога зборуваме за овие реформи, дури беше сугерирано да има и меѓународна контрола. Што мислите за тоа? Значи, еве да речеме контрола од страна на Европската унија, од нашите сојузници, можеби од НАТО, каде што сакаме да членуваме, од такви безбедносни структури. Мислам дека ако креираме соодветни механизми овдека, во оваа смисла во која кажав, техничка заштита, политичка контрола, граѓанска контрола и експертска контрола, во тој случај меѓународна контрола не ни треба, верувајте. И сакам уште нешто да кажам. Мора да се разбере дека безбедноста претставува еден единствен систем во кој сите механизми мораат да функционираат синхронизирано. Не може во една држава со 2 милиона народ да постои агенција за разузнавање, која работи по своји принципи, да постои управа за безбедност и контраразузнавање, која работи по други принципи и одговара на друга институција, не може да постои воено разузнавање кое работи по сосема трети принципи и одговара на друга институција. Значи, системите за безбедност мора да се обединат. Нека ги погледнат примерите, најдобрите европски практики, веќе опкружувањето ги прифати, ги имплементира, се реформира и во Србија, и во Хрватска, и во Словенија. Опкружувањето го стори тоа, го заокружи тој процес. Направи еден единствен безбедносен систем кој претставува една заокружена целина. Кај нас сѐ уште функционираме по некои чудни принципи. Да. Ѓурчевски, еве и директорот на ОБК кажа дека дел од реформата која се планира е издвојувањето на управата од Министерството за внатрешни работи, значи таа да функционира како посебна агенција, како посебен ентитет. Мислите ли дека ова е добро решение? Видете, генерално, значи, издвојувањето на целата управа за безбедност и контраразузнавање, вадење надвор од Министерството и обединување на овој безбедносен систем за кој што зборуваше колегата Зафировски, значи, тоа е идеалното решение за кое што ние треба да тежнееме во сите овие реформи кои што треба да ни се случат во наредниот период. Јас ќе се навратам на она што колегата Зафировски го начна. Рак рана на Министерството за внатрешни работи е примената на полициските овластувања. Пазете, и во 2006 година, кога го носевме закон за полиција, и тогаш ни беше укажувано дека, јас како помошник директор за криминалистичка полиција, беше укажувано, значи, ние мора да ја определиме и да имаме визија што точно кој на улица, на јавно место, согласно закон ќе има право да примени средства за присилба, да лишит некого од слобода, да задржит граѓанин, така, значи да ги кршит, односно да ги ограничува човековите права. Оттука, таа моќ која што ја даваат законските регулативи во примената на полициските овластувања согласно закон, кај Управата за безбедност и контраразузнавање доваѓавме во една ситуација да во периодот, особено после 2008 година, дојди до израз многу повеќе личното, отколку општествениот интерес, односно она што беше службените обврски. Несоработувањето помеѓу службите внатре во Министерството, кои што се проклопуваат во своите надлежности, особено во делот на криминалистичките работи, каде што викаме откривање, докажување на кривични дела, гонење на сторителите и така, потрага по сторители и така натака и така натака. Нас во тој период многу често од таа управа ни се наметнува одредени ситуации кои што водеа во насока на сторување, односно на извршување на работи, работни задачи кои што во основа претставуваа кривично дело. Изведување, односно поднесување на кривична пријава без притоа да се изведат сите потребни докази за да се докажи тоа кривично дело. Па имавме обвинувања дека во одреден период сме поднесувале и кривични пријави со политичка позадина. Меѓутоа, имавме и ситуации каде што, со оглед дека законот за кривична постапка во тој период сѐ уште ги немаше определено специјалните, односно утврдено во 2010 се донесоа, не беа утврдени специјалните истражни мерки, Па сѐ уште тогаш лебдевме и онадевме, односно веќе кога ги најавивме и кога почнавме да се применуваат одредени специјалните истражни мерки, ние се доведовме во таа ситуација да сите оперативни сознанија од јавната безбедност ги пласираме таму, затоа што таму беа позиционирани системите каде што можевме да применуваме, нели, тајното следење и така натаму. Зборувам за со судска наредба. Зборувам за примена на специјални истражни мерки согласно, значи, согласно ЗКП. Но и тогаш, дури кога ние, како јавна безбедност, кои што сме надлежни за таа работа, го презентираме податокот, па имавме ситуации да одредени кривични дела, односно одредени состојби ни се провалуваат во јавност и така. Значи, целата таа несоработка за која што зборуваме не доведе до ситуација да имаме сега една состојба, да затекнеме една состојба во која што веќе можеме со сигурност да кажеме дека во Министерството за внатрешни работи имаме доста растурена состојба која што многу тешко ќе може да се врати. Добро, многу се зборува за тоа, за одземањето на полициските надлежности на припадниците на ОБК, но тука, еве, прашање контра на таа теза, дали така ќе се намали ефикасноста на припадниците? Ќе можат ли тие да ги извршуваат своите задачи ефикасно доколку им се одземат полициските надлежности? Напротив, ако тоа се стори и уште, ако, односно го спроведиме и онај дел од реформите каде што и на времето во 2008 година, кога го донесевме законот за создавање на единствена база на криминалистички разузнавачки податоци, каде што моите залагања беа дека системите за примена на специјалните истражни мерки треба да бидат позиционирани во обвинителството, затоа што, пазете, одредени надлежности за примена на специјални истражни мерки согласно Законот за кривична постапка имаат и царинската управа, имаат и финансиската полиција и така натака. Значи, тоа се прашања отворени кои што со овие реформи мора да се даде одговорот. И затоа јас на стартот кажав, значи, не сум за парцијални решенија. Сум за реформи, ама вистински реформи. Реформи кои што на вистина ќе ја намалат субјективната моќ на поединци кои што се на раководни позиции во Министерството за внатрешни работи. Да. Ако дозволите, само конкретно ќе ви одговорам на прашањето. Дали ќе би се намалила ефикасност? Не. Затоа што и ден денес полицијата ги врши валканите работи за потребите на Управата за безбедност и контраразузнавање. И нема да се намали ефикасноста. Напротив, ќе се зголеми. Ќе имаме јасни принципи на работа, ќе имаме јасни процедури на работа. Кога ќе побараат едно лице да биде приведено, полицијата ќе го приведи, ќе го евидентира дека е внесено во полициската станица, ќе се евидентира кој го превзел тоа лице и точно ќе знаеме што се случува со тоа лице. Движењето на тоа лице. 2001 година забелешките беа токму на таа адреса. Дека припадници на УБК прибираат лица, ќе го однесат без да го пријават кај дежурниот во полициската станица и после му се губи траг. Да. Митевски, еве, зборуваме за тоа. Многу агенции, многу безбедносни структури во повеќе сектори, во Министерство за надворешни работи, во одбрана, потпретседателот, имаме разузнување во царина, имаме, значи, многу агенции кои вршат, некаде им се испреплетуваат дејностите и немаме, значи, немаме едно тело кое врши контрола врз сите нив што прават, да ги координира, можеби работат на исти случаи, можеби не. Треба ли Македонија да добие едно такво тело кое би било дел од овие реформи? Кон крајот на 2006-та се обидоа сите разузнавачки служби, односно и контраразузнавачки, значи УБК, Агенција за разузнавање и воено разузнавање, да воспостават систем на неделно комуницирање, каде што ќе ги разменуваат нивните информации, од тие состаноци ќе произлегуваат извештаи до државното раководство, значи до претседателот на државата, на владата и на собранието. И на тој начин ќе се надминеа некои информации, секоја служба да работи за себе, да ги крие информациите од друг, повеќе да соработуваат со партнерски странски разузнавачки служби, а да не се свртени едни кон други во самата држава, значи координација на службите. Меѓутоа, за жал, и тоа како почетен момент за некоја идна соработка и формирање на заедничко аналитичко тело кое ќе ги обработува тие информации од сите безбедносни служби, испадна како неуспешно. Самите директори искажаа одредено незадоволство, бидејќи на тие состаноци неделни некој повеќе информации давал, некој воопшто не давал, некој дури пред да дојде на состанокот директор му биле филтрирани информациите, односно што смее, што не смее да каже. И тоа покажа една неефикасност, а тоа беше проблемот што беше покажан 2001 за време на воениот конфликт за несоработка на службите меѓу себе, значи на тој начин не се надмина и сите овие години не се направи тоа заедничко тело кое е приоритет при идните реформи на службите за безбедност, не само на УБК, туку и Агенцијата за разузнавање и военото разузнавање. Да, тоа е заедничко тело кое, да речеме, вака како што го опишавте, некое тело кое е ад хок формирано, па можеби да стане и трајно, но мислите ли дека треба уште поцврсто решение, како да речеме агенција некоја владина или не знам под некоја друга капа која би ја вршела таа дејност? Значи, едно цврсто хиерархиско решение каде точно се знае што таа агенција би правела и како би ја спроведувала целата координација. Па сиве овие години експерти и од УБК и од Агенција за разузнавање одеа во одредени странски служби во партнерски земји каде што тој систем е многу развиен и требаше тоа да го пренесат кај нас. Меѓутоа гледаме дека при секое менување на политичката власт доаѓаше до големи коренити промени на луѓе кои биле на тие обуки, кои присуствувале во странство, кои стекнувале одредени странски искуства и за жал тоа не заживеа до ден денес. Значи, самите странски служби укажуваат дека секои 4 години, ако се случуваат избори и доаѓа до промена на политичката власт во Македонија, се почнува од нула. Тие мораат нови луѓе да обучуваат, а веќе има обучени луѓе, тие се прераспоредуваат во полициски станици како инспектори за обични кражби, за моторни возила, што е недозволиво во било која развиена западноевропска земја. Меѓутоа, од тие искуства очигледно не научивме ништо и до ден денес немаме такво тело. Да. Зафировски, треба ли да се позанимаваме малку и со реформа на Министерството за внатрешни работи како целина, со реформа на полицијата и со начинот на кој функционира? Еве, да кажам дека од носењето на новиот закон за јавното обвинителство, од новиот ЗКП, од начинот на односите на релациите обвинителство полиција во јавноста многу често се создаваат забуни, па и ние новинарите многу често добиваме контрадикторни различни одговори од МВР и од обвинителството во зависност од ситуација. Па сега еве да не посочувам конкретни случаи, имаше низ годиниве, некогаш кога ние еве прашувавме за одреден случај во полиција, добро, за ова превземени ли се мерки? А не, тоа треба, чекаме обвинителството. На нив. Во друг случај, кога на полицијата и одговара, полицијата прва сама си спроведува мерки, поднесува кривична пријава до обвинителството и си ја тера работата. Но кога не одговара, чека обвинителството да реагира. Значи, тука има простор за манипулација, не се знае кога полицијата треба да реагира, кога не. Мислите ли дека тоа е малце оставено на Во 2003 година ние ги започнавме реформите во полицијата. За жал, тогаш се уште со прст не беше мрднато за да се направат и реформи во правосудниот систем. Особено во обвинителството, кое според мене, нека ми простат јавните обвинители, претставуваат најинертната институција во државата. Не и се. А имаат огромни овластувања. А имаат огромни овластувања. Се донесе новиот закон за кривична постапка. Новиот закон за кривична постапка работите ги постави да стојат на нозе. Што значи тоа? Ја постави полицијата да биде буквално алатка или маша во рацете на јавното обвинителство. Се создаде обврска. Полицијата истиот момент кога ќе дознае дека постојат основани сомненија дека е сторено кривично дело, веднаш да го информира јавното обвинителство и јавното обвинителство натаму да ги превзема активностите. Со Законот за кривична постапка беше предвидено да се дефинираат, да се воспостават 11 истражни центри во кои на располагање на јавното обвинителство ќе му се стават инспектори од криминалистичка полиција, ќе се стават полицајци во униформа, ќе се стават инспектори од финансиската полиција, луѓе од царинската управа, да му бидат на располагање и тој да раководи со нив, да ги нема сите оние бирократски коленици кои се создаваа во комуникацијата помеѓу полицијата и јавното обвинителство. Се со цел да се скратат сите рокови на постапување и да добиеме една ефикасна структура која јавниот обвинител ќе ја раководи. За жал, до ден денес, еве ги 7 години поминаа, откако е донесен законот за кривичната постапка. Измените во 2012. Да, измените во 2012. Да. Сѐ уште не е конституиран ниту еден истражен центар. Тоа е најголемиот грев на државниот јавен обвинител, што за толку долг временски период не успеа да смогне сили и да издејствува формирање на овие центри. Мислите ли дека не успеал или не сакал? Има две работи. Не успеал, затоа што нема резултат, нема. А причината која е? Причината може и да не сака, а може да е и политика во прашање. А има и трета причина. Луѓето од полицијата не сакаат туку така да се откажат од моќта со која располагаат. Како не? Ќе го информирам јавниот обвинител и тој ќе биде шеф на моите полицајци. Не може. Јас сум тој што раководам со полицајците и кочницата е и тука. Затоа што кога ние го промовиравме овој концепт на 11 истражни центри под раководство на јавниот обвинител, најголемиот отпор дојде од полицијата. Од првите луѓе во полицијата. Така што, значи, не е само до јавниот обвинител, туку е и до полицијата, а севкупно и до политиката. Да. Ако смеам да се надоврзам, Да, да, да. Со оглед дека овде станува збор за дејствија кои што во најголема мера се во надлежност на криминалистичката полиција, каде што инспекторите од криминалистичката полиција требаше да станат истражители во тие 11 истражни центри кои што требаше да се формираат. Значи, точно е тоа дека инертниот однос во полицијата, особено во оделот за организиран криминал, дојде до таа мера затоа што, пазете, таму станува збор за една моќ и политичка, која што им ја дават, значи, на тие ситуации, во време кога во државата веќе после 2011, 2012, неслучајно ја спомнав, значи, каде што влијанието на политиката врз безбедносниот сектор, вклучително и на полицијата, на јавната безбедност, беше огромно. Значи, тогаш веќе имаме ситуација кога се работеше случајот со А1 телевизија. Во 2011 година се почна, веднаш после изборите, по вонредните избори, во 2011, каде што жалосно беше тоа што се случуваше, да јавниот обвинител не даваат инструкции, а полицијата и финансиската полиција даваа контрадикторни податоци за висината на материјалната штета, односно висината на затаениот данок во одредени ситуации, па имавме едните кажуваат 4 милиони, другите 2 милиони, па не знам вака, не знам така. Значи, тоа е таа состојба. Ова што колегата Воислав Зафировски го зачна, инертниот однос. Пазете, полицијата не беше добро припремена за да тоа го прифати, затоа што раководењето на предистражните дејствија од страна на обвинителот само е позитивна основа за полицијата да таа постапуваат исклучиво, значи, некој друг да ги дават насоките и да ги обезбедуваат потребните законски постапки, односно да ја заштитит и од оваа контрола што кажуваме, нели, и од можни злоупотреби, затоа што јавниот обвинител е тој кој што ќе обезбеди наредба за претрес на објект, наредба за задржување на лице повеќе од 24 сати, нели, затоа што полицијата одредено лице може да го задржи само 24 сати. Тоа беше во оваа ситуација. Но целата таа состојба и неможноста да се реформираат, како и, сега ќе се навратам на една работа која што претходно ја имам коментирано, нестручниот кадар кој што го затекнавме во криминалистичката полиција. Значи, пазете, ние во криминалистичката полиција најголемиот дел од вработените, наместо да ни бидат со безбедносни науки и со правен и економски факултет, ние таму затекнавме сѐ и сешто. Значи, физкултурци, не знам, педагози, не знам, земјоделци, социолози и така, која што кадровска политика и натака се продолжи. И после она пензионирање каде што се изгубија доста добри кадри, каде што, затоа што многу млади колеги на 50 години од факултет, првите генерации од факултетот за безбедност отидоа на пензија, но тие не се заменија соодветно, него се заменија со несоодветен кадар. Тоа важи и за Управата за безбедност и контраразузнавање. Значи, вие го примате без распишување на конкурс, не го праќате на полициска обука, на соодветна обука, него веднаш го ставате во функција да извршуваат одредени работи и работни задачи, па често пати имавме ситуации да граѓаните зборуваат за некакви злоупотреби од страна на инспекторите од криминалистичката полиција. Да, имавме, тоа беше прилично евидентно во јавноста ова кога зборувате за кадрите, за компетентноста, па видовме дека во полиција, во УБК се ставија кадри кои беа блиски до луѓето кои беа таму директори, блиски до политичарите кои беа до претходната власт. Луѓе кои беа од нивното блиско опкружување, од обезбедување, сите влегоа таму во полиција. Мислите ли дека еве дел од тие реформи би требало во иднина да има барем јасни критериуми за тоа кој може да работи? Па имавме и парадоксални случаи кога се водат кривични постапки против луѓе таму, па они велат и ден денес, се уште министерот за некој вели дека нема механизам како да ги тргне од работа, значи за луѓе кои се во бегство, значи имаме парадоксални. Пазете, она редовно оценување на државните службеници, вклучително и на полициските службеници, треба да дојде до тој одговор дека може да се најде решение за нивно кадровско поместување лево-десно, односно пополнување на службите со соодветен кадар, со соодветно образование и соодветни обуки. Значи, потребни по сите светски стандарди. Направени и спроведени по сите светски стандарди, затоа што ние, значи, имаме јасна цел, барем сега за сега ова што го имаме како држава, значи, нашата политичка јасна цел е дека сакаме членство во ЕУ и сакаме членство во НАТО. Штом ја имаме таа политичка определба, значи, нашите безбедносни служби мораме да ги обучуваме во таа насока. Значи, согласно системите, согласно обуките кои што се спроведуваат во западноевропските држави, каде што, нели, тоа ниво треба да го примениме и кај нас. Пазете, ние се додека не ја воспоставиме тој систем на позитивна кадровска политика внатре во министерството, ние не ќе можеме да спроведиме и реформи. Сега се поставуваат прашањето што кадар ние имаме внатре во министерството, кои што треба да ги спроведат сите овие реформи кои што го очекуваат Министерството за внатрешни работи согласно препораките на ПРИВЕ. Да. Митевски, еден ваш колега напиша на социјалните мрежи, вели, 25 години во Македонија се спроведува реформа на УБК, гледаме колку е реформирана, некако прилично, ете, со иронија пристапи и кон оваа реформа. Видовме дека управата беше среде оној скандал на прислушкување која погоди Македонија, веќе имаме и една судска пресуда. Значи, за тоа полека се потврдуваат веќе и правно тие наоди. Како ќе се спречи во иднина оваа институција или целото Министерство за внатрешни работи повторно да не биде злоупотребено од еден политички систем, од политички центар на моќ, како што беше досега, бидејќи евидентно е дека за една мала држава како што е Македонија од 2 милиона луѓе, таа доволно е да ја контролираш таа институција и ја контролираш и државата. Точно е тоа, 26 години политиката не ќе да ги тргне рацете од Министерството за внатрешни работи, од Управата за безбедност и контраразузнавање и од Бирото за јавна безбедност, додека тие политички влијанија постојат, било какви реформи ние овде да заговараме, некои експертски тела кои се формирани од страна на владата, ќе бидат неуспешни. Значи, додека не дојде до стриктно подвојување, како што е предвидено во Уставот, меѓу извршната, законодавната, судската власт, тие спреги, тие бракови од интерес, тие злосторнички здруженија или како и да ги наречеме, нема да имаме правна држава и ниедни реформи во МВР нема да бидат успешни. Се додека не се воспостават критериуми за кои сите овде разговараме, значи, регрутација, кој може да работи во Управата за безбедност и контраразузнавање, кои обуки треба да ги поседува во првите 6 месеци, понатамошни обуки за напредување, сертификати да ги добие за унапредување, значи за да стане главен инспектор, за да стане началник на одреден сектор во УБК и во другите оделенија на Министерството за внатрешни работи, ние нема да имаме успешни реформи, ќе се повикуваме на извештајот на ПРИБЕ, ќе правиме одредени технички шминки, корекции, да кажеме дека еве постапивме по тие препораки, го издвоивме, нема да има веќе злоупотреби, а тоа на тој начин нема да ги избегнеме злоупотребите доколку политиката не ги тргне рацете од МВР. Да. Во насока на ова што господинот Митевски го спомна. Зошто вие новинарите малку подлабоко не се запрашавте зошто Пржинскиот договор запна по прашањето на Министерството за внатрешни работи? Кој ќе биде министер за внатрешни работи во тој временски период додека имаме техничка влада? Значи, лесно помина и владеење на правото, лесно поминаа сите спорни прашања кои беа актуелизирани од извештајот на ПРИБЕ, меѓутоа, копјата се скршија токму на Министерството за внатрешни работи. Кои овластувања ќе ги има министерот? Да, да, но и кои овластувања ќе ги има министерот? Па, меѓу двата пржина имавме и промена на овластувањето, каде што беа подигнати овластувањата на директорите. А колку е ступидна таа политичка фарса, немам зборови. Зошто? Каков е тој технички министер? Ма не дај Боже нешто да се случи во државата. Кој ќе раководи? Кој ќе управува? Ќе управува министерот. Ќе управува директорот, ќе управуваат оние луѓе кои се именувани, кои се поставени да го водат тоа. Какви се тие ступидности, технички директор, технички министер, технички премиер? Дополнителен заменик. Дополнителен заменик. Без негов потпис не важи решението на техничкиот министер. Ќе издаде наредба за да ја покрене специјалната единица. Тоа се ступидности кои навистина доведуваат во прашање дали ние воопшто имаме систем. Јас си давам за право и за слобода да кажам дека ние немаме единствен безбедносен систем. И тоа што го имавме го растуривме во овие 25 години. Наместо да правиме реформи, одевме во таа. Отприлика и професорот Томе Батковски го кажа истото на трибината пред некој ден, дека е потребна реформа на целокупниот безбедносно разузнувачки систем на Република Македонија. Дефинитивно. Јас и напоменав, точно е што господинот Митевски спомна, многумина одеа, се расшетуваа по Германија, по Франција, по Америка, каде не беа, во Велика Британија. Во Ирска. Црпеа искуства. Црпеа искуства. Меѓутоа, кога ќе дојдеа, се срамам да ви кажам дека сум читал извештај од посетата што е направена. Таму ќе прочитате со кого се виделе, каде се биле, што се посетиле, каде се ручале и што ручале. Меѓутоа, нема да видите ништо што научиле, што извлекле како позитивна практика која би требало да се имплементира кај нас. Ништо од тоа. Они го чуваат тоа за себе. А луѓето се праќаат таму со јасна цел да ги согледаат добрите, позитивните практики, да ги согледаат системите како функционираат, за да можат тие искуства да ги пренесат кај нас и сето тоа да се имплементира. Но ништо од тоа. Ништо не се случува. Да. Добро, ние сме отприлика некаде на средина на емисијата. Имаме сега една обврска мала да направиме пауза за реклами и брзо се враќаме во студиото. Вие останете со нас, се враќаме брзо. Да, се враќаме во студиото. Господине Ѓурчевски, кога зборуваме за реформа на полицијата, на начинот на работа, и поранешните министри за внатрешни работи и сегашниот министер најавуваат враќање на системот на полицајци позорникари, значи повторно да се вратат оние полицајци кои порано можевме да ги видиме по улиците, веројатно така граѓаните би се почувствувале и посигурни, бидејќи сега најмногу критики има за тоа, луѓето велат никаде нема полицаец кога ти треба, па додека дојде полиција, а веројатно дека можеби нивното присуство би делувало и превентивно. Тоа е една од причините. Видете, факт е дека превенцијата многу ќе се зголеми со самото присуство, нели, на униформирани полициски службеници на одредени места, факт дека криминалците ќе бидат многу попретпазливи и многу повнимателни за да се одлучат да сторат одредено кривично дело. Генерално и јас сум поборец да оваа работа со враќање на старата позорно, на стариот систем на позорникари, дека е потребен, но сега тука се поставуваат неколку битни прашања околу тој вид на реформа. Значи, треба да се определи временскиот период во кој што полицаецот позорникар би можел да ги остварува своите функции. Значи, дали тоа е доволно само дења, а ноќните смени да бидат во вид на мотопатроли, што го имаме ние, господин Зафировски можеби ќе кажи, затоа што тој беше директно вклучен во тие реформи од 2003 година, значи го има и соодветно разработувано тој дел. Понатака, значи, ние во таа позорна служба требаше да добиеме полицаец кој што ќе ни биде на услуга на граѓаните, не полицаец кој што ќе има единствена цел да санкционират и да казнуват, него кога викам на услуга, значи тој полицаец треба да биде оној претставник на државата на кого што секој ќе може да му се обрати за одредена информација, за сервис за граѓаните. Сервис за граѓаните, да го упати граѓанин, да помогне на стари, на изнемоштени, на деца и така натака. И затоа, значи, идејата беше и размислувањата беа дека таа служба треба да функционира само во денските часови, од 7 наутро некаде до 22 навечер, а ноќните часови да бидат покриени со мотопатроли, со целата таа, со целиот тој план. Значи, реформата во Бирото за јавна безбедност, затоа викам во Министерството, особено во Бирото за јавна безбедност, треба да даде одговори на ова прашање. Но тука сега се поставуваат исто така и уште едно друго многу битно прашање. Вкупната безбедност на одредени подрачја, затоа што ние одредени села, на пример, сме имале ситуации каде што сме ги покривале со пешачка патрола. Значи, пешачка патрола која што била предвидена и во правилникот за вршење на работите од областа на службата за јавна безбедност. Значи, сето тоа се како прашање, како опции се во игра и треба да се размислува, значи треба експертите и во Министерството за внатрешни работи и сите други да дадат одговори на тие прашања, односно на овој вид на реформа која што сакаме да ја спроведиме, но не смееме да се избрзаме. Значи, мора тоа да биде проучено, изанализирано, направено, за да добиеме квалитет. За да добиеме квалитет. Ако сакаме нешто да направиме само за да направиме, нема да постигнеме никаква цел. Да. Зафировски, порано, кога зборуваме вака со граѓаните за полицијата, за начинот на функционирање, велат, порано беше доволен еден полицаец на една населба, на едно маало и се функционираше, сите се плашеа од тој полицаец, немаше криминал. Сега имаме едно чудо, доаѓаат алфи, доаѓаат специјалци, доаѓаат стотина полицајци, но некако нивниот авторитет не се чувствува толку. Зошто е тоа така? Зошто е изгубена довербата на граѓаните во полицијата? Тоа е прашање кое треба да се истражува. А корените за губењето на довербата на граѓаните во полицијата се многу подлабоки. Чинам дека клучниот проблем е во тоа што се укина средното полициско училиште, каде што не само што се едуцираа полицајци, кадри за потребите на униформираната полиција, туку тие се воспитуваа да бидат полицајци. Тие се воспитуваа, се учеа како да пристапат на граѓаните, како да разговараат, кога можат да применат кое овластување. Значи, тоа беше еден заокружен процес, воспитно-образовен, кој профилираше полициски службеници по сите нишани. Пазете, нема посериозна, нема потешка работа од таа некому да му дадите палка и да му дадите пиштол и лисици и да го пуштите на улица. Да врши позорна служба. Ќе се соочи со секакви проблеми. Треба да интервенира. А примената на секое полициско овластување не значи ништо друго, туку засегање во слободите и правата на граѓаните. Ние сме во апсурдна состојба. За фризери има тригодишно училиште. За полициски службеници има курс. Во фризерските училишта предаваат професори. На курсот за полициски службеници предаваат полицајци со искуство. А додека постоеше училиштето, се знаеше дека во училиштето предаваат професори со заокружено високо образование и со положен испит за педагошка работа. Педагошка работа, да работат со таа категорија лица. Па да, полицаецот не треба да, тој е и полицаец, и психолог, и педагог, и извршува. Токму така. Значи, денеска имаме една апсурдна ситуација во која полицајци се подготвуваат инстантно за неколку месеци, не ги подготвуваат професори, туку ги подготвуваат луѓе од практиката, без никаква теоретска подлога, или со скромна теоретска подлога, ајде да не бидам толку критичен, ќе го пуштат да ги врши полициските работи. Ќе пуштат да применува полициски овластувања, да засега во сферата на човековите слободи и права, а човековите слободи и права се со уставот гарантирани, со уставот и законите на Република Македонија. Таа доверба тука е загубена. Тука е прекинат оној систем и онаа врска помеѓу граѓаните и полициските службеници. На времето кога се бираа кандидати за во полициското училиште, јас 20 години работев таму. Па тоа беше сериозна селекција. И кандидатите доаѓаа од оние кои се селектирани. А сега слушаме разни шпекулации дека театар е она што прават склекови, згибови, не знам што, не знам што. Затоа што однапред се знае кој ќе влезе во училиштето, во центарот за обука. Па не одете далеку, одете погледнете ги на утрински строј, ќе видите дека половината од нив не го исполнуваат основниот критериум на висина. Така што, тука се многу слоевити проблемите и тоа прашање е сигурно прашање кое треба да биде истражено и бара подлабока анализа. Да, има подлабоки корени, тоа е сигурно, да. Многу подлабоки корени има од она што навидум може да се насети. Имаме, господине Митевски, уште еден проблем со функционирањето на полицијата, а тоа е со, најгрубо кажано, со криминалот во самата полиција. Можеби тоа било состојба која постоела од секогаш. Значи, полицијата не може да исклучи на самата како орган од тие девијантни појави, но во изминатите 10 години тоа некако, тој проблем толку излезе на виделина, па многу граѓани велат дека едноставно се плашат да отидат во полиција некогаш да пријават нешто, бидејќи велат тие таму што се прво не личат ни на полицајци. Тоа е исто така многу евидентно со припадниците на единицата Алфи. Значи, од друга страна, самите полицајци на социјалните мрежи сакаат да личат на гангстери, на криминалци, така се фотографираат, возат бесни коли, така се однесуваат во јавност. Мислите ли дека тука има една страшна збрка, да веќе професионалниот изглед на полицајец е тотално изгубен? Граѓаните не можат да се идентификуваат со тоа. Повторно се враќаме на кадровската селекција. Значи, во старт е погрешено. Тие политички вработувања на свој кадар, по победата на секоја политичка партија која треба да испорача за тие лепачи на плакати, за тие што трчале за успешност на таа партија да победи на одредени избори, најлесно беше да се вработува во Министерството за внатрешни работи, бидејќи, како што кажавме сите, не е потребен конкурс, не се потребни критериуми, иако тие беа многу добро воспоставени во почетокот кога постоеше тоа средно полициско училиште, значи покрај висината, тежината, покрај одредени физички предиспозиции, секој кандидат требаше одредени лекарски прегледи, значи сето тоа е маргинализирано во корист на политиката да се примат што повеќе послушници на одредена политичка партија, на тој начин се наруши кредибилитетот и на полицијата. Скоро имавме случај за полициски инспектор при увид да украде и злато и тој да биде приведен. Така да такви случаи ќе имаме сѐ повеќе. Доколку не преземеме итни реформи, ова сите што тука го зборуваме, значи да почнеме од кадровската селекција, да се вратат тие критериуми што беа на почетокот, кој сѐ може да конкурира, односно во старт да се елиминираат тие со криминални досиеа, со извршени потешки кривични дела, тие што не исполнуваат одредени предиспозиции, висина, тежина, кои немаат соодветно образование, исто така, како што кажавме, тука слушнавме од најразлични факултети кои не се сродни со полициското образование, како што се физкултурното училиште, педагошкото училиште, земјоделското, каде што има многу кадри во МВР, за жал. Доколку тоа не се искорени, ќе тонеме во тој правец, ќе имаме сѐ повеќе случаи на корупција во полицијата и ќе имаме проблеми за довербата на граѓаните да биде вратена кон полицијата. И ако дозволите, од искуството во внатрешна контрола, можам да кажам дека во голем број случаи на сериозен криминал, на организиран криминал, во заднина некаде стои полициски службеник. Или царински, или од било која друга државна институција. Некој од извршната власт кој со својата позиција ги покрива трагите, го покрива криминалот на конкретни групи или поединци во општеството. Да, тоа е едно прилично доста раширено верување меѓу граѓаните. Ова што го кажувате, значи, ова многу често можете да го слушнете во сите оние разговори. Нема организиран криминал без учество на државните институции. Да не се лажеме, значи, јас често пати, со оглед дека сум го проучувал организираниот криминал и во таа насока јас и магистрирав, нели, сум кажувал дека организираниот криминал е толку голем колку што одредени, односно полицијата му овозможуваат да биде присутен. Значи, ако имаме ние ефикасна борба против тој организиран криминал и негово засекување во корен, почнувајќи од самата институција, верувајте ми дека на улица нема да имаме толку насилен, брутален криминал, трговија со луѓе, дрога и така натака и така натака. Проблемот е ова што и во секторот за внатрешна контрола го констатираат, каде што често пати нас во позадината секогаш ни се појавуваат одредени државни, односно одредени полициски службеници, царински службеници, службеници од финансиската полиција или од било која друга државна институција, која што се стават во улога да бидат слуга на организираниот криминал, односно платеник на организираниот криминал и да бидат во функција на организираниот криминал, наместо да го попречуваат организираниот криминал. Надвор од сето ова, сакам да се вратам само на уште едно прашање кое што исто така овде не го апострофиравме досега, тоа е прашањето за граѓанските работи, кои што се во надлежност на Министерството за внатрешни работи. Гледам колегата Зафировски веднаш реагира, затоа што можеби во тој дел исто така се, не да се потребни, него треба да се направат поголеми реформи, сѐ со цел, значи, да ги немаме оние незадоволства од граѓаните према, затоа што они генерално за граѓанските работи се патните исправи, возачките дозволи, личните карти, она што ги издават, значи, како документи ги издават Министерството за внатрешни работи, а се во директен интерес на граѓаните. Пазете, оние редови, гужви, кои што се создаваат таму во тие институции, па оној однос на шалтерските работници и така натака, временските рокови за кои што тие се издаваат, зборам за сите тие, државјанствата, уписот во државјанство и така натака. Значи, сите тие граѓански работи, движењето, престојот на странците овде и така натака. Значи, има еден куп други граѓански работи кои што исто така треба да бидат подвргнати на поголема реформа во Министерството за внатрешни работи. И една многу видлива работа, тоа е делот на обезбедувањето. На функционерите. Само како пример, во Бранденбург, сојузна република во Германија, која е отприлика по големина е како Република Македонија, има дури 24 професионално вработени полициски службеници на обезбедување. Дури 24. Сите останати работи ги вршат приватни агенции за обезбедување. Дури и просторот каде што е сместена нивната специјална единица го обезбедува приватна агенција за обезбедување. Јас се запрепастив првпат кога отидов таму и прашав зошто е тоа така. Одговорот беше многу едноставен. Премногу е скапо да ангажираме полицаец во кого сме инвестирале на обука, на дообука, на сертифицирање и така натаму и така натаму, многу е скапо да го ангажираме сега тој човек, обучен полицаец, да стои и да го обезбедува објектот. Не. Многу поевтино ни е да ангажираме агенција за обезбедување и таа тоа да го врши. А овие 24 луѓе што ги имаат за обезбедување се ангажираат исклучиво за обезбедување на претседателот на државата, премиерот и кога доаѓаат високи гости, високи делегации од надвор. Инаку се ангажираат агенции за обезбедување. Полицаецот на улица. Да. Полицаецот врши полициски работи применувајќи полициски овластувања. Не обезбедување. Кај нас таа шеста управа, шеста управа е преполна со луѓе. Да. Добро, за крај, господине Митевски, ајде да завршиме малку политички. Опозицијата, ВМРО-ДПМНЕ обвинува дека во Македонија сѐ уште нелегално се прислушува, тие велат дека тоа сѐ уште се прави. Не знам дали така иницираат дека и порано се правело, но велат дека сега се прислушува нелегално. Верувате ли вие во тие тврдења? Не, поучени од нивното искуство, во нивно време кога се прислушува над 20.000 граѓани, они веруваат дека сѐ уште тоа се прави од страна на сегашната власт. Јас сум убеден дека тоа во моментов не се случува, дека се работи строго согласно законските прописи, по издаден судски налог се вклучуваат одредени телефонски броеви, се следат комуникациите на тие луѓе и верувам дека во тој правец ќе продолжи. Исто беше и со претходната власт во првите две години, од 2006 до 2008. Така. Меѓутоа, власта со колку повеќе трае, практикува одредена власт, почнува да размислува за одредени злоупотреби, да се прислушуваат одредени бизнисмени, да се прислушуваат политички противници и тие злоупотреби веќе немаат крај, да не зборувам за новинарите и за сите останати. Што значи пресудата за Горан Груевски како прва судска пресуда за СЈО и која е во контекст на скандалот со прислушување? Па видете, тоа е прва пресуда од луѓето кои во судството се означени како Сваровски судии, значи од кои не можевме да очекуваме ниту поголема казна, меѓутоа е одреден чекор напред, дека некој се одважил да одреди макар и многу мала казна за такво кривично дело. Тие луѓе кои се во бегство имаат, се вклучени во повеќе предмети и ќе одговараат за повеќе потешки кривични дела и се очекува најмалку 20-тина години да бидат во вкупниот дел на казни осудени. А ова е сепак почеток и се надеваме дека судството постепено ќе се враќа во нормала, односно ќе ги одмерува казните согласно законските прописи. Истото беше и во случајот Дива населба, значи каде што има реакција на бранителите, на семејствата, пак видовме и во Косово палење на македонски знамиња. Значи, самото кривично дело тероризам, кое што е минимална казна од 10 години па доживотна казна, за убиство на осум полицајци, каде што и повеќе од 40 полицајци беа ранети, од кои повеќе останаа инвалиди, тие казни се реални и имаше одредени написи на колумнисти каде што тоа да се случило во Косово од страна на македонска терористичка група, дали истиот аршин би бил земен, односно би се барале минимални казни, а не би се одредиле така високи казни за тие кривични дела. Да, добро, господа, ни истече времето. Ви благодарам на сите за учеството во оваа емисија. Вие, почитувани гледачи, следевте уште една анализа на Телевизија 24 посветена на реформите во безбедносните служби. Останете со нашата програма.